правиш ти, но залудно се надевам. Викни ме, знаеш дека цвет си мој. Сврти го, сврти го мојот број. На 223305 те чекам, драга, јави се. На 223305 побарај ме. На 223305 те чека еден све на цвет. На 223305 побарај ме. Долго јас, долго те очекувам да се јавиш ти, но залудно се надевам. Викни ме, знаеш дека цвет си мој. Сврти го, сврти го мојот број. На 223305 те чекам, драга, јави се. На 223305 побарај ме. На 223305 те чека еден све на цвет. На 223305 побарај ме. На 223305 те чекам, драга, јави се. На 223305 побарај ме. На 223305 те чека еден све на цвет. На 223305 побарај ме. Побарај ме. Побарај ме. Yeah! Суди! Пошто ова ќе потрае коментарот, еве, Христијан да го гледате. Опа, ајде, Христијан. Христијан. Значи, Лаура, дај, јави му се на Христијан, молим те, цела песна за тебе зборуваше. А не е тука, за чудо. Христијан? Браво. Собери се. Најбитното го заборавив. Јави му се на Христијан. Играчките се ми си ги На 223305. Запомни? Повелете, Житко. Христијан. Да. Време малку за уши да ти стегнам. Еве јас со драго срце. Е, заврши времето на фаќање на шарм. Заврши времето на замачкување со опашка, што се однесува до пеењето. Дефинитивно, јас знам, Христијан, бидејќи те чув на даските што живот значат, во Охрид се сеќавам, кога пеевте и игравте, и кога покажа дека си извонреден пејач, дека си шоумен, дека ја владееш сцената, и го велам она кога еден човек сам е на сцена и ја полни цела сцена. Тоа ти го имаш, Христијан. Мојата замерка оваа вечер е на твоето пеење. Дали интонацијата, погрешен избор на интонација, бидејќи оваа песна навидум изгледа лефтерна, ама треба пеење и секоја фраза мора да се заврши до крај. Ова за сите 12 важи. Сега ќе бидам многу лута, бидејќи пејачки мора да ги издржувате овие песни кои што оставиле голем траг за себе. Колку време поминуваш во денот на пеење, работење? Колку што имаме слободно. А, 2-3 сати, плюс минус, така. Тоа е многу малку. И ви препорачувам помалку на шармирање, помалку бавење со други работи, повеќе ќе работите на пеењето. Оти другото горе-долу се прави. Значи, ќе работиш на тоа, а инаку знаеш многу дека си ми слабост. Фала. Следна прилика. Јас се извинувам. Од Битола ги добив розиве, да знаеш. Нема да се делам тука. Фала. Ова од Битола, не? Да. Какво време дојде, не знаеш од чебиди, еј, битолски ружи кај Прилепчанец завршија. Море, мајко, толку битно се сакаме, комши си сме. А, знам колку се сакате. Се сакаме? Христијан, јас се сложувам со Калиопи, со тоа што не би бил толку строг кога си ти во прашање, затоа што ти имаше повеќе последователни успешни настапи. Идолот е една таква чудна шоу појава, што ќе те натера да се надградуваш себе си, но исто така може да те натера и да пропаѓаш за време на траењето на овој. Јас се надам дека ова второто нема да се случи, бидејќи ги видовме твоите квалитети во претходните изданија. И пак ќе се вратам на муабетот од пред три понеделника. Заборави го тоа што ти имаш сценско искуство и тоа. Тоа веќе го знаеме. Гледам дека потполно не ти е битно, ти си млад и убав човек и не е битно што ќе облечеш, толку многу не се ни оптеретуваш со тоа. Значи, ако ги занемариме овие две работи, останува што? Само пеењето. И затоа има право Калиопи кога вели дека сега па натаму и другите работи се важни, но не можете на стара слава да се врткате. Никако, нема шанса, тоа нема да помине тука. Да. За следниот пат многу, многу подобро, пријателе. Фала. Што значи дека ќе влезеш? Извини. Од кај да знам ја дали ќе влезе? Така го кажа. Дали публиката ќе те клат да одиш понатаму и гласачите ќе те клат да одиш понатаму, тоа ќе зависи од нив. Јас само сакам да ти кажам, можеби ова е еден од твоите послаби настапи во текот на Идол. Можеби, треба да ги прегледам другите. Очекував многу повеќе енергија, мислам дека многу пониско ја почна песната од што требаше. Ова е песна каде што се распејуваат А, Е, И, О, У, нели? Тоа е на нашиот македонски јазик, тука му е главното пеење, нели? Не треба, не ги довршувате фразите, се гушите во сопствениот јазик, не само ти, туку и некои други вечерва. Немој да се плашиш, но немој само да мислиш на сценскиот настап. Затоа што и пеењето треба да го донесеш на сцена. Да видиме дал ќе те клат да одиш понатаму. Ќе видиме. Повели.